Почитувани новинари, почитувани граѓани. Успешните економски политики на Владата на Република Македонија, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, и Планот за економски раст даваат реални и конкретни резултати. Промените носат повисоки плати, повеќе пари и повеќе инвестиции. Во првиот квартал од оваа година во Македонија влегле 235 милиони евра странски директни инвестиции. Во Македонија влегоа повеќе странски инвестиции во првите три месеца од 2018 година, отколку во цела 2017 година. Споредбено со изминативе години, во првиот квартал од 2018 година во Македонија влезени се повеќе инвестиции отколку во цела 2015, 2014, 2012 и 2010 година. Важно е да се напомене дека овие 235 милиони евра странски директни инвестиции се обезбедени со вистински домакински политики и мерки на владата за кои не е потрошен ниту еден денар. Обезбедуваме инвестиции без скапи рекламни кампањи, без промотори и без измислени роудшоа. Неспоредливо со погрешните политики на ВМРО-ДПМНЕ, кога се потроши околу 250 милиони евра на реклами и роудшоа кои не ги дадоа посакуваните резултати. Инвестициите во првиот квартал од 2018 година докажуваат дека економијата е стабилизирана целосно и се движи напред, а спроведените реформи ја враќаат довербата и инвеститорите вложуваат во Република Македонија. Враќањето на Македонија на патот кон ЕУ и НАТО и мерките за економски раст носат капитални придобивки за граѓаните. Очекувано е ќе има уште многу домашни и странски инвестиции во периодот кој што ни доаѓа. Создадената стабилна бизнис клима, со економски политики кои се темелат на фер и еднаков третман на домашните и странските инвеститори, е гаранција за економски раст, нови работни места, повисоки плати и поквалитетен живот за граѓаните во Република Македонија.